Грчките медиуми објавуваа дека Македонија и Грција се блиску до договор за прашањето за името. Телевизијата Стар, повикувајќи се на извори во преговарачкиот процес, тврди дека името Нова Македонија е предлогот кој дошол од македонската страна и кој Грција наводно го прифатила. Според грчките медиуми, ова не е нов предлог и Нова Македонија бил во игра и во 90-тите години, но тогаш Грција го одбила. Грчките медиуми се убедени дека новиот предлог ќе биде промовиран на пролет, кога се очекува интензивирање на разговорите за разликите околу името. На последната средба со преговарачите во Брисел, посредникот Метју Нимиц тврдеше дека нема нов предлог за името, но оти има добра атмосфера меѓу двете страни и дека се надева оти следната година спорот може да биде решен. Двете страни беа добро подготвени и ги претставија своите позиции. Според моето видување, покажаа подготвеност да ја слушнат другата страна, да го разберат нејзиниот став и да размислат за можно решение што би можело да го реши проблемот. Разговорите се одвиваа во многу позитивна атмосфера. И министерот за надворешни работи Никола Димитров во изјава за медиумите нагласи дека по декемвриската средба со Нимиц, преговарачите ќе имаат средби со него во јануари, февруари и во март. Намерата на двете страни е спорот да биде решен до јули со цел Македонија да добие покана за членство во НАТО и да ги почне преговорите со Европската Унија.